Со читање извадоци од стихозбирката „Бели мугри“, презентирани на македонски, но и на дел од јазиците на кои таа е преведена во светот, се одржа чествувањето посветено на Коста Солев Рацин, еден од најголемите наши поети. Организатор на настанот беше библиотеката „Искра“ во соработка со Народниот музеј од Велес. Поезија од творештвото на Рацин читаа ученици од кочанските основни и средни училишта. Поводот за организирање на чествувањето е троен, односно одбележувањето на неколку годишнини. Денес е роденденот на Кочо Рацин, пред 106 години на денешен ден се родил. А исто така, во декември, еве, оваа година се навршуваат и 75 години од издавањето на стихозбирката „Бели мугри“ за прв пат на македонски јазик, што за нас е доста значаен повод да, еве, сето ова чествување кон животот и делото на Кочо Рацин го представиме токму денес во три варијации. Во рамки на чествувањето беше организирана изложба со фотографии и документи од полувековното одржување на поетската манифестација „Рацинови средби“. Лани славевме 50 години и по тој повод е и направена оваа изложба од „Рацинови средби“. Значи, изложбата има 23 панои, преку која е представена целокупната активност на „Рацинови средби“. Значи, од 64-та година па се до 2013, 2012 година, бидејќи 2013 беа 50 години славевме. До 1970 година се добиваше признание Рациново, издавачките куќи добиваа за најдобра книга во изминатата година, нели? А од 70-та година некаде понатаму добиваа автори како Рациново признание и исто се доделува и почесно Рациново признание. Покрај фотографиите и копиите од документите, во фоето на библиотеката се изложени книги посветени на Рацин, како и дел од неговото творештво.